се добива од дрво. Стари употребувани хартии се рециклираат. Хартијата може да е во боја, дебела, тенка, мазна, рапава. Може да ја згужваме, натопиме, да ја исечеме, да ја исцепаме, да ја лепиме. На неа можеме да пишуваме, неа можеме да ја топиме. Можеме да направиме тањирчиња, чаши, кутии, салфетки, тетратки, блокови. Што друго вие уште направивте на хартија? Ние нацртавме. Нацртавте. Што е нацртано на хартијата, да видим на листот? Едно дете од дрвото како го сече. Добро. И таму во работилницата прави салфетки, тањирчиња, листови, блокови, тетратки. Што ќе ни покажете вие? Анастасија, ти што ќе ни покажеш? Јас ќе ви покажам дека хартијата може да се згужва. Да видам. Добро. Бисера, ти што ќе ни покажеш? Хартијата може да се исече. Супер. Раде? Јас ќе ви покажам дека хартијата може да се искида. Браво. А некој да објасни што е ова со салфетата? Салфетата ги пие водата кога нешто ќе се расипе. Браво. Што ќе ни покажете? Мелани, што ќе ни покажеш? Јас ќе ви покажам дека хартијата може да се цепа. Добро. Лука, ти што ќе ни покажеш? Јас ќе ви покажам како се шкрта. Ајде. Алекса, што ќе покаже? Јас ќе ви покажам како се гужва. Јас ќе ви покажам како се превитка. Ај ми покажете какви предмети имате што се од хартија. Имаме од хартија, имаме коцка, имаме овие тањирчиња, учебник, курче, чаши, цветчиња. Тоа е сѐ? Браво.